Има 70 лица кои што се осомничени во насока на поврзаност со предметниот ужасен настан кој што се случи. Она кое што ни се случи, нажалост, е последица на огромен број незаконити дејствија кои што настанале во еден малце подолг временски период. Тоа не било период од месец дена, било период од 13 години. Толку знаат и братчињата дека не се заебаваме. Во суштина, да, ти се заебаваш со луѓето. И затоа луѓето секоја сабота се на протест у Кочани. Затоа што сватија каде води вашата приказна. Вашата приказна веројатно води до Тито. Тоа што го збориш ти е да земеме предвид дека некој човек има срцеви проблеми. Тие срцеви проблеми на него се резултат на тоа што имал нервози, го нервирале, не знам, од семејството, пријатели, блиски, луѓе кои што, не знам, му се колеги на работа и сите они го нервирале. И доаѓа некој и го удира човекот, го убива на лице место со ударот, затоа што е срцев болесник, има ослабето срце и се виновни сите претходно што на некој начин му ги предизвикале таа срцева слабост, само не е виновен тој што го удрил и го убил на лице место.